Три, два. Добар ден на сите. Поздрав од Неготино, каде што навистина имавме добра средба со граѓаните, одиме од населба во населба, од село во село, ја посетуваме цела Македонија. ВМРО-ДПМНЕ е на терен, ги објаснуваме владините политики, даваме поддршка на предлозите на премиерот Христијан Мицкоски и ги слушаме проблемите на граѓаните. Ја подготвуваме нашата програма за локалните избори, затоа што имаме сериозна, сериозна намера да победиме и во Неготино, и во целата Тиквешина, и во цела Македонија. Разговараме за темите поврзани со земјоделието, од тутунот преку лозарството и грозјето, до сите оние други теми поврзани со живеачката, со платите, со животниот стандард, инфраструктурата, растот на пензиите кој што се случува. Македонија е повторно земја во која што имаме најголем раст на економијата на Балканот во првиот квартал. Така што Македонија има еден позитивен моментум, државата оди напред, но имаме уште многу, многу повеќе да направиме. Заедно ќе го направиме тоа, заедно во тимови, заедно со луѓето, заедно со народот. Сѐ најубаво, одиме понатаму. Поздрав, Македонија, од Неготино. Секое добро. Чао!